СДСМ денес објави нов скандал поврзан со тендерските мрежи на ВМРО-ДПМНЕ. Иста фирма добила тендери вредни 4,5 милиони евра во последните три години. Истата таа фирма се појавува како единствен понудувач на 11 до 13 тендери. Една иста фирма во општините кои ги водат градоначалниците на ДПМНЕ, но и во институциите, добиваат милионски суми од тендерите и најчесто се јавуваат како единствени понудувачи. Станува збор за уште една фирма омилена на власта, Мастев Доел Скопје. Преку неколку општини и институции, оваа фирма во последните три години има добиено тендери вредни над 4 милиони евра. Фирмата е омилена на градоначалниците на ДПМНЕ, Кисела Вода, Аеродром, Неготино. Од вкупно 13 тендери во овие општини, на дури 11 фирмата се јавува, замислете, како единствен понудувач. Најголем дел од договорите се со иста вредност како проценетата вредност. Ова е првиот сомнеж дали можеби сумата била однапред договорена.